Уметници од Македонија, Србија, Косово, Бугарија и Германија изминатава седмица учествуваат на вториот меѓународен сликарски Кона Грација 2023. Темата за творење е слободна, а техниката со која се работи е акрил и масло на платно, вели уметничкиот раководител и координаторот на настанот, кумановецот Мики Трендафиловски. Денеска почесен гостин на колонијата беше академик Васко Ташковски. Тука имаме еден млад талент, надежен талент, ученик на Средното уметничко училиште во Скопје Лазар Личеновски, Анастасија Неделковска. Имаме пет, денеска имаме пет млади талентирани деца, две од Скопје и три од Куманово, од основните училишта. Имаме некаде, ќе имаме продукција од 17 до 18 дела. Има сликари кои прават по две слики, има некои по една, се зависи од атмосфера, од можноста колку може да издействуваат. Атмосферата е, и сами гледате, работна, де од младите сликари, де од овие постарите, кои веќе некои имаат и завршени слики. Договор е да некаде во октомври месец, по повод 11 октомври, направиме една изложба која ќе биде биенална, што значи на секоја втора година ќе има изложба од оваа колонија наречена Сликарски конак. На колонијата учествуваат Никола Стојановиќ од Србија, Габриеле Шафарцик од Германија, Еткем Бајмак од Косово, Надежда Златкова од Бугарија, од Македонија Драги Хаџиниколов, Лара Ташковска, Стојче Еми Тоциновски, кумановецот Александар Стефановски и средношколката Анастасија Недељковска како млад талент. За прв пат учествувам на оваа колонија и одамна немам учествувано на нека колонија и е многу убаво за нас уметниците, претставува задоволство да се присуствува на колонија каде што ќе можеме да се запознаеме со други уметници, особено ни е интересно да запознаеме уметници од други држави. Една слика направив и се одлучив за така една поприфатлива композиција на вегетација со мотиви на фузија на вода и оган. Ја први пат сам била у колонија ту пре, мислим, 10 години у Кичево. Тако то је починела, а сад у Куманово сам први пат у колонија, али у Куманово већ сам била пре 35 години. Од универзитета ми смо имали екскурзија. У Куманово смо спавали једну ноћ да видимо црква Старо Нагоричано, коју сам сликала сада. Лани учествував еден ден само како гостин. Сега сум како повикана како млад талент на три дена. Одлично искуство, интересно беше навистина. Насликав тањир риби. Уште не е готово, уште треба да се доработува. Со малку послободен пристап, со акрил работам. Домаќин и организатор на меѓународниот сликарски конак е сопственикот на ресторан Грација Влајко Стојчевски.